Проблемот е што петиот сет мерки понатаму се крои без учество на угостителите и оние загрозени страни кои што се од угостителската индустрија, во случајов музичарите. Значи, сетот мерки, субвенција не е само што ќе се донесе за еден или за два месеци и да се мисли дека е завршена работата. Сетот мерки, субвенција, поготово за платите да се одржат сите вработени во угостителската индустрија, треба да трае до завршување на пандемијата, како што е нашето барање, како што се нашите барања доставени претходно до владата, и не само за нас. Со оглед дека ни е забрането настапи на естрадни уметници во угостителски објекти, истите субвенции да продолжат и за естрадните уметници. Го наоѓаме излезот во вакво обединување со сите кои што ни се, да речеме, во начинот на кој што се справуваме со проблемите и се надеваме дека нашите барања ќе најдат на одзив до институциите. Ако и натаму остануваат глуви на вашите барања, можни се некакви блокади и рестриктивни мерки наредниот период? Блокадата, така кажано, е прилично радикален метод, меѓутоа ќе пробаме сите законски можности да ги искористиме.